Да, продолжуваме со Андријана Паскоска, психолог од областта на социјалната заштита. Паскоска, добро дојдовте повторно во Студио 10. Ви благодарам. Добро најдов. Во изминатиот период излезе една вест која предизвика многу внимание во јавноста, тоа е дека македонците, македонските граѓани пријат премногу диазепами, ги пијат тие седативи. Често е тоа, знаеме дека се пие поради некакви психички расстройства, да речеме, за смирување, секој ги бие поради различни причини, не сакам да генерализираме, но знаеме дека тоа е на некој начин да се смират луѓето. Дали тоа на некој начин сега е поради оваа една криза која трае, ми се чини уште од корона пандемијата, која траеше со години, луѓето се цело време под стрес, па сега имаме една евидентна економска криза која е предизвикана од една воено-безбедносна криза во Украина, на која веќе е во целиот свет. Дали луѓето се едноставно премногу под стрес? Па да, ви благодарам првен за гостувањето. Да, таа беше и ударна вест за дизепамо колку кај нас се пие на нашето подневие и можам да кажам дека тоа се е предизвикано од неизразување на емоциите и неизразување на тоа што чувствуваме. Потиснати емоции и како најлесно да го решиме проблемот е да земеме терапија која ќе ни помогне за да можеме да функционираме без проблем. Но тоа е само едноставно многу мал дел, сваќа дека тоа само моментално го среди два проблема, не смирува само на одреден период, се додека не дојде втората терапија која треба да ја земе и истото тоа се дешава. Значи, проблемот настанува уште од почетокот, не само на пандемијата, туку од младите деца, како они избегнуваат одењето на психолог и тоа за нив е табу тема, па кога веќе доаѓаат проблемите, како настанува семејство, брак, деца, они си ги носат сите тие емоции и чувства во себе, пошто не е лесно да можеш да се изразиш, да, во денешно време... Тоа е оно народски нешто го велиме дека цело време трпаме во себе, не се скажуваме, туку цело време во себе. Собираме и тоа потоа експлодира на некој начин. Да, собираме во себе, најчесто најблиску ни се пријателите кои можеме да се довериме, и тие се соочуваат со истата криза како што се соочуваме сега и ние истите промени, но најчесто ни треба стручно лице кое ќе не насочи како да се носиме со тие промени, пошто не секој организам лесно е прилагодлив на промените кои настануваат. Многу потешко може да прифата тебе корона кризата, па и безбедносната криза, и затоа треба да се нормализира одењето на психолог и разговорот со стручно лице, за да немаме таа тие проблеми за да пиеме терапија на своја рака. Особено 90% од народот си го зема тоа на своја рака. Значи, пиењето на тие диазепами, лексилиум и други, не знам јас, антидепресиви или други лекови, тоа не е решение, сакате да кажете. Да. Дека едноставно ќе го испиете, тоа ќе се смирите, дека тоа е само моментално, дека сепак не го решава проблемот. Да, значи тоа е моментално решение на проблемот, не е ни решение, само краткотрајно смирување на организмот, се додека не дојди повторно потреба и зависност од тоа апче повторно да го земеме, значи емоциите тлеат во нас и тие се внатре и се додека ние не ги изнесеме надвор, не разговараме со стручно лице за тоа што внатре во нас е, секогаш проблемот е внатре во нас, не е површно. Се додека не разговараме ние со стручно лице и ги произнесиме проблемите, тогаш ќе имаме проблем и ќе имаме потреба од терапија. Затоа е многу битно да се уште од млади да можеме да идеме на советување и кај психолог. Добро, дали кај нас луѓето ми се чини дека избегнуваат да одат на психолог па и на психијатар исто така, дека тоа е некаква крајна инстанца? Голем дел од луѓето тоа го сметаат и дека е срамота да се оди, дека на некој начин тоа укажува дека вие нешто не е во ред со вас, но дали е тоа навистина така? Дали одење на психолог и психијатар треба да биде исто како одење на лекар кога имате некоја болест или физичка рана или било што, вирус или бактерија, што и да е? Одите на лекар и тоа ви е природно, но не ви е природно одење на психолог и психијатар. Па да, треба да сватиме дека менталното здравје е исто како образованието. Колку ни е битно образованието, толку ни е битно и менталното здравје. Значи, ако сватиме дека од најмала возраст, кога децата се во школа, и треба барем два пати, УНИЦЕФ предлага, во последните што ги праќа текстови, читав за што ни предупредува, вика дека треба да се има индивидуални советувања.
и со психолог, барем два пати неделно, младите лица, особено адолесентите, да имаат советување. И тука ќе ги произнесат кои проблеми ги имаат во врска со писмените, затоа што самото школо не е само оценување на надпреварно оценување, туку е едноставно и да се осеќа сигурно таму кај што е. Или, во втора фаза, да се воведе час за, за ментално здравје, кој што ќе се има активности како дискусија, за семејното насилство да се дебатира, да се дискутира што научивме од короната, каде не води, што треба да смениме, да видиме дека не сме сами во оваа криза и кога тоа ќе можеме да го споделиме, ќе ни е многу полесно и на децата дека ќе го нормализира дека одењето кај стручно лице и разговор, дека тоа е нормално и понатаму во подоцнежните години тоа ќе се нормализира. Значи потекнува, јас мислам дека од адолесенцијата ако почнат децата да посетуваат психолог кога веќе се во школа, па натаму нема да е проблем. Но ми се чини дека тие училишни психолози се на некој начин запоставени или се гледаат само да се ради реда, не се толку дел од тоа системско решение за менталното здравје. Мислите ли дека на тие работни позиции треба да им се даде поголема важност и внимание? Да. Значи, од почеток треба да им се даде предност на психолозите кои се во училиштата, да може, како што кажа, или индивидуално да имат советување со децата, или да имат еден час за ментално здравје, каде ќе се едуцираат, ќе дискутираат, ќе дебатираат на теми, кај имат проблем и што точно ги мачи, па тогаш ќе им полесна интеракцијата и со наставниците, што секој дете во еден проблем има проблем кај некој предмет, и тука ќе е многу полесно. А за повозрасните луѓе, кои што веќе се во постара доба, јас мислам дека има три работи кои што се малку повеќе клучни од они што можат да си помогнат без да пијат дизепам и некоја терапија. Тоа е да земат, например, да кога имат слободно време, да цртаат нешто, да произнесуваат емоции во цртање или да земат хартија каде што ќе фрлаат боја. Тој лист може да е и уништен и се, битно да се изнесат емоциите. Или најдобро да пешачат, да медитираат, каде што ќе се присутни во моментот и ќе се сигурни во себе дека нешто прават продуктивно, да читаат книги, да решаваат некои логички задачи или квизови. Значи, нешто што ќе му го фокусира вниманието, а подалеку од се да гледаат цело време филмови или да се на Инстаграм. Тоа само му делува лошо на концентрацијата. Да. Дали ова, кога одиме ние на психологија, тоа особено важи за адолесцентите, за децата, за тинеджерите. Интересно е што тие таму може да кажат работи кои дома не може да ги кажат. Дома се обично затворени, не сакаат да зборуваат, но таму може да се отворат и на некој начин така да им молесно. Да, затоа е психологострично лице кој ги извлечи емоциите кои тлеат и во децата и во возрастните. Оно што не можеме ние докажеме на пријател или на друга особа, тогаш го можеме полесно да извлече психологот од нас. Кај тле проблемот, за да немаме потреба од терапија, туку доволно е со разговор. Некогаш многу ситуации се решават само со неколку терапии кај психолог, без да се земе терапија од апчиња и од некои седативи. Да, и за на крај, ми се чини дека ова, како што го почнавме разговорот на некој начин со тоа зголемено пиење на тие антидепресиви и лекови за смирување, дека тоа на некој начин го покажува стресот во општеството, стресот на сите нивоа. Дали тој стрес, доколку се генерира, не се третира на време кај луѓето, потоа преминува во насилство, во физичко насилство, во насилство дома, во домашно насилство, но и во општо насилство во општеството. Гледаме, читаме често дека има такви примери. Да, голем процент од кога не се решава проблемот, кога имаме некој проблем со нашето ментално здравје, тогаш настанува проблем, ние стануваме агресивни, деструктивни и едноставно сакаме само да ги решиме проблемите на тој по-неубав начин, со тепање, со решавање на висок тон и тогаш преминуваме и дома, кон семејството, да применуваме семејно насилство. Значи, гледаме и сами колку е кај нас застапено семејното насилство. Особено најизложени на семејно насилство се жените, децата и старите лица.
А жално е тоа што дете кое што младо е под, изложено подолг период на семејно насилство, која ќе прерасни во адолесцентна личност, истото тоа го применува. Пошто се до тоа смета дека е нормално. На затоа е добро да се крени гласот, да се изнесе, да се изнесе што е точно семејно насилство и да се има едукација во училиштата. Што е семејно насилство, што придонесува дека и повишениот тон и психичкото насилство, дека исто семејно насилство, не само физичко, која ќе крениме рака или силување или малтретирање, туку и психичкото насилство е еден вид насилство и кога ќе крениме глас да кажеме дека не мачи тоа и дека имаме проблем, тогаш е полесно. А се додека мислиме дека тоа живееме во нормалата кога општеството не се грижи за нас и дека ние сме дека тоа е нормално што ни се дешава дома, значи кога пораснуваме најчесто 90% од испитениците дека прераснуваат во исто семени насилници понатаму. Да, Пасковска, ви благодарам за овој разговор. Ви благодарам сејат. Ова беше Андријана Пасковска, психолог.